Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Стадион заедно со Парадокс. Нека ни е со среќа. Нека ни е честит празникот 1. мај. Оваа година, поради короната, скара само може под дома да си правите. Протести нема. И не може се прават. Имаме мерки вонредни, имаме социјално дистанцирање, но и кога имаше простор и можност и време за правење протести и маршеви, работниците не беа баш премногу заинтересирани. Повеќе преферира, и синдикатите се разбира, повеќе преферира скара и пикник од колку протести и маршеви. Продолжуваме ние со нашиот серијал Стадион заедно со Парадокс. Денеска пак се навраќаме на приватизацијата и тоа на една тема која што особено сега се фокусира, производството на храна поврзана со поранешните гиганти земјоделски индустријски комбинати. Сите тие или најголем дел од нив пропадна, беа расцепкани, раскршмени. Една таква приказка, еден таков комбинат, едно такво акционерско друштво денеска го обработуваме од аспект на приватизацијата, од аспект на судските процеси и од аспект на поранешните собственици кои што сега се во затвор. Приватизацијата на предпријатијата со обществен капитал се уште еден обществен парадокс со кој јадници македонски семејства останаа без основна екзистенција. Настраданите граѓани кои останаа без работа, овој период го оценуваат како најцрниот во зародишот на македонската држава, на македонската демократија. Од друга страна, беа мнозинските собственици на акции или новопечените богаташи кои преку ноќ се издвоија како нова елита. За тоа време судовите беа полни со предмети за стечеј, сомневања и обвиненија за злоупотреби, корупција, манипулација со капитал и акции, но малку кој одговараше. Со мали исклучуци, меѓу кои се и главните актери од денешната наша сторија, од која тргнуваме во уште еден обществен парадокс, да ја слушаме Весна Коласка со проект Джумајлија, со кој браќата Данески од регионални мокници, не регионални туку и државни мокници, стана затворски станари. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. 12-та година изминува од отворањето на стечајот во некогаш мокинот и богат државен агрокомбинат, акционерско друштво Джумајлија од Лозова. Житото и виното цело вчеполи и пошироко до теквишијата завршуваа во Джумајлија, од каде живееа близу 1000 семејства од Велешко до Штипско. За пошироката јавност, тоа е просторот каде индискиот милионер Субрата Рој сакаше да одгледува 8000 крави и да посее 5400 хектари со вработување на 900 работници. По апсењето на индиецот Рој, плодната овчеполска житница со години стоеше необработена, се до годинава, кога државата го даде под концесија. Во стечајната постапка, некогаш профитабилните капацитети добија нови собственици. Последните собственици на големиот агрокомбинат, кои од 2001 до 2011 година се мнозински акционери, браќата Зоран и Слободан Даневски, завршија в затвор. Двајцата кои во комбинатот влегоа преку купување на државните акции, преку процесот на приватизација на обществениот капитал, се осудени за делата злоупотреба на службената положба и овластување и за затојување на данок. Постариот брат Слободан, поранешен пратеник и градоначалник на Свети Николе, сега е слободен човек и живее во Скопје. Помалиот Зоран, поранешен директор на Ветеринарната управа на Македонија, веќе пета година издржува казна во затворот во Штип, откако беше екстрадиран од Бугарија, каде беше во бегство 4 години. Во затвор треба да остане уште повеќе од 6 години до 2027 година. Од Основниот суд во Штип ни доставија 9 пресуди за делото злоупотреба на службената положба и овластување, според членот 363 од Кривичниот закон,
и уште три пресуди за делото за тајување данок, според членот 279 од Кривичниот закон. Освен една условна, сите пресуди се осудителни, со казна затвор од 6 месеци до 5 години. Вкупно, пресметаниот затвор, според пресудите од кои некои се и повторени, е 14 години. Ова се пресудите и досудената казна само од Штипскиот суд, додека во изминатите години на Зоран Даневски му се судеше и во Основниот суд во Свети Николе. Судот преку пресудите утврдил дека Даневски како генерален менеджер во Џумајлија давал позајмици на собствената фирма, преку која докупувал акции со што станал мнозински акционер. Во друга пресуда судот констатира дека Даневски сторил криминал со тоа што од Џумајлија отстапил стока, механизација и недвижен имот на неговата фирма, со што се одлеале над 610.000 евра. Во една од пресудите, Даневски е осуден за одлевање на пари кон неговата фирма преку цесии, преку кој наплатувал долг од странски фирми од Србија, Бугарија и Грција, ама парите завршиле во неговата приватна фирма Зоки 28 од Свети Николе. Индикативна е пресудата за злоупотреба на службената положба на Даневски како генерален директор во Џумајлија, кога две луксузни возила, кои биле земени на лизинг од страна на агрокомбинатот, на 6 рати пред завршување на отплатата престанало плаќањето, иако правниот субјект се уште бил во финансиска мокиност, пошто лизинг компанијата си ги зема и потоа ги дава на продажба. Возилата ги купува приватната фирма на Зоран Даневски Зоки 28 и тоа со позајмица од агрокомбинатот Џумајлија. Меѓутоа, клучното дело кое го потврдува Основниот суд во Штип се однесува на земањето на кредит од банка од страна на агрокомбинатот Џумајлија, па потоа давање на позајмица на приватната фирма Зоки 28 во време кога Зоран Даневски бил директор, а неговиот брат Слободан председател на управниот одбор. Која позајмица обвинетиот Зоран Даневски како заемопримач ја искористил за откуп на акциите на АД Џумајлија, кои се државна собственост, со што обвинетите ТД за ветеринарни услуги Зоки 28 прибавиле имот на корист, пишува во пресудата на Основниот суд Штип од 9 ноември 2018 година. Зоран Даневски за ова дело е осуден на 2 години затвор. Со оваа позајмица, Даневски докупува уште 42% од акциите и заедно со предходно купените 25% станува мнозински акционер. Даневски тврди дека тој и братот Слободан за купените акции платиле над 2 милиони тогашни германски марки. Малцинските акционери долго време се обидуваа да докажат дека парите со кои ги купија акциите и ја презедоа компанијата не се нивни, туку биле подарок од тогашната власт за кревањето на два прста на тогашниот пратеник Слободан Даневски за обстанок на владата. Немат вложено нивни пари, ништо. Значи, парите се се од агрокомбинат Џумајлија. Извадени, меѓутоа, они беа занесени во ситуацијата. Овој беше пратеник, овој другиот беше директор на ветеринарна управа и мислеа дека никој ништо не им може и дека се они и држава и се. Не сакаа да се работуваат со претходното раководство, што бевме ние. Затоа што до 2001 година таму ги вративме сите долгови према банките и Џумајлија они ја земаа чиста. Со постојано, со лозови насади, со 1.700.000 марки вино во винарска визба и тоа е од незнаење и недометенско работење. Изјави Трајче Георгиевски, еден од малцинските акционери. Вработените долго време водеа судски спор и по цели 12 години успеа да наплатат дел од заостанатите плати и придонеси. Зоран Даневски има признато вина за делото, што е нотирано и во пресудите. Сепак тврди дека тој и неговиот брат биле жртва на политиката. Од затворот од Штип, од каде остваривме телефонски разговор, Даневски објасни дека работите оделе добро се до 2010 година, кога министерот за земјоделство во тоа време Љупчо Димовски од ВМРО-ДПМНЕ со цел да ги смири побунетите лозари, од него побарал да го откупи целокупното неоткупено грозје од Неготинско Кавадаречкиот крај. Грозјето било откупено, виното произведено, но една година подоцна останало непродадено, со тоа и лозарите не биле исплатени. Истиот министер ја одзеде лиценцата на Џумајлија за откуп на грозје. Даневски вели дека се се врти околу одлуката на неговиот брат Слободан да ја напушти коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ. Политичката игра ја гледам во тоа што брат ми кој беше пратеник во парламентот реши да се кандидира за градоначалник како независен кандидат против ВМРО-ДПМНЕ, иако беше во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ како пратеник во собранието. Во коалицијата со ДПМНЕ. Откако ги изгуби изборите, работите тргна негативно. Откако ја зема лиценцата за работа,
фирмата падна на колен. И ако ВМРО не предупреди брат ми да не се кандидира. Аз добив лично предупредување. Она една средна ми рекла, ај добро е брат ми да се повлече од кандидатурата, затоа што ние како фирма која е врзана со државата може да настрадам. Поранешните вработени пак тврдат дека Даневски трошиле повеќе од што заработуваат, додека подплатените луѓе од власта и институциите се држале настрана. Во целиот проект, како што велат, во спрега се и банките, бидејќи кажуваат дека Даневски имаат земено кредит за да купат акции, иако законот тогаш не дозволуваше купување на државни акции со хипотеки или позајмици. Сепак се чини како што е дадена, така и земена компанијата, само што колатерална штета беа 500 редовно вработени над 450 сезонски работници. Даневски беше осуден за манипулација со стоковите резерви. Во силосите на Джумајлија се чуваше државното жито вредно 1,5 милион евра, која при инспекциите беше утврдено дека го нема. Моките мои пријатели ми завртија грб. А јас сум еден од редките или единствен кој беше осуден за стокови резерви. Во исто време имаше проблематика стокови резерви Велес, Жито Вардар, Жито Прилеп, Жито Штип, Жито Радовиш, Куманово, Жито продукцијите Николи, истиот обвинител што мене дретеше, тој ослободи претходниот директор на Жито Промет. И ги имам сите нивни пресуди. Едноставно обвинителот се повлекува или се задоволува со условна пресуда. Објасни Даневски. Комбинатот, како некогаш успешна целина, повеќе не постои. Најпрофитабилните центри на ова акционерско друштво завршија во раците на Бетон Штип. И луѓе поврзани со Бетон Штип. Така да винарската визба отиде во раците на Езим. Потелот отиде во раците на Сашо Бошков. Винските насади отидува во раците на Зегин, па потоа во раците на некоја фирма за обезбедување. Правниот субјект Ата Джумајлија и по 12 години натаму е во стечена постапка. Зошто толку долго трае стечеот, не дознавме. Успеавме да оствариме телефонски контакт со стечајната управничка Владица Ивановска, која вети дека ќе одговори на нашите прашања. Подоцна во договорениот термин не одговори на повикот, се оглуши и на пораките. Универзитетската професорка по економија Марија Зарезанкова Потеска, коментирајќи ги и ваквите случаи, вели дека коруптивните случаи со вмешување на моќни политичари направија предпријатијата да се дадат на мал број на луѓе кои што не знаеја да работат. Голем дел од тие луѓе кои што ги земаа фабриките без пари, сметаа дека го имаат, го поседуваат и дека не треба да го работат понатаму. Факт е дека за оваа приватизација се разбира дека стојат политичарите и тоа во најголем дел оние кои што се на врвот во политичката елита, значи во пирамидата. И тоа е тешко да се докаже дека има корупција во приватизацијата на одредени предпријатија и така натаму. Правосудниот систем, односно судскиот систем, е под силно влијание на политичките партии кои што се на власт. Изјави професорката. Земеделски комбинати имаше во сите поголеми градови во Македонија. За да се има представа за какви стопанства зборуваме, треба да се каже дека зиковите беа робусни стопанства, со целовито поврзан синџер на производство од семе до финален продукт во малопродажба. Овие комбинати вработуваа по 1000-2000 луѓе во зависност од големината, со голем број на сезонци и кооперанти. Зиковите управуваа со 20% од земиштето, учествуваа со над 13% во бруто домашниот производ, а вработуваа 22% од вработените во Македонија. Джумајлија од Лозово се смета дека е првата поголема успешна приватизација во агрокомплексот, која почна во 1996 година со откуп на акциите од страна на вработените. Во случајот со пропаѓањето на Джумајлија значи и сосема ново исцртување на цел регион и решавање на судбината на многу семејства. Градоначалникот на општината Лозово Ацо Велковски, кој од подмладите генерации, вели дека требаат години за општината да заздрави. Општината територијално има голема загуба, односно на недоделување на земиштето. Многу години беше недадено на концесионери. Осиромашена во поглед што сите работници беа напуштени, оставени така на милост и немилост. Луѓето стана без работа, мора да се иселува да се барат екзистенцијата на по други места, по околните градови, во странство. Изјави Велковски. Животот во Лозово, општина каде 70% од жителите се земјоделци, полека се враќа. Зоран Даневски од Задрешетки се сеќава на, како што вели, на тоа кога работеше Джумајлија, колку насмеани луѓе имаше, затоа што земаа плата. На прашањето дали гледа вина во себе,
одговори потврдно. Гледам затоа што не ја продадов фирмата и требаше малку криминално да постапам како другите бизнисмени, веќе што и ден денеска се движат низ Македонија необвинети за ништо. Требаше да ја продадам или дел да продадам, парите ги однесам у странство. Да, гледам вина само према моето семејство. Кажа Даневски. Го прашавме дали е богат човек, има ли сметки во странски банки или офшор компанији. Стојам на располагање и уште, јако не ми се завршени сите судски процедури, спремен сум да ги најдат тие пари, да ги видат и да ги донесат. За ваша информација, јас не бев купил ни викенд кукичка некаде на страна. Немав ни потреба. Оти кога имаш пари у джебот, отидеш му на ископио хотел и ти си платиш се. Вели Зоран Даневски. На патот од Велес кон Штип, на влезот во општината Лозово, се уште стои розевата управна зграда на некогашниот агрокомбинат, обкружена со огромните зелени ниви засеани со жито, кои можеа да нахранат цела источна Македонија. Оваа пролет, конечно, целиот простор е засеан, додека по македонските судови се уште се листа по некој заостанат предмет за некогашните собственици. Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на Американскиот народ преку агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски држави. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. Години. Пекабеско. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77 за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални милиони за реални луѓе. mms.mk. Емисија за вашата вистина. Еде, слушнавте таа приказна за Чумајлија. И не сакаме да судиме, да тврдиме дека некој е во право, некој е неправедно осуден, дека судот или некој друг погрешил, дека некој е невин и така натаму. Само ви ги нудиме фактите, ви ја нудиме меѓу другото и вистината на осудениот Зоран Даневски, кој во Штипскиот затвор издржува казна веќе 4 години, а е осуден на 11 години вкупно затвор. Весна, ова со затворот имаше проблем, комуникација, дозволи за снимање, процедури? Да, па ни требаше доста време додека да успееме да снимиме, бидејќи прво и основно беше дали Даневски би сакал да разговара. И се согласи, рече дека веројатно ова му е прв пат што излегува во јавност, меѓутоа причината зошто излезе во јавност е со цел да дојде до судење, ново судење, бидејќи тој спори еден предмет на за кој што му е судено во негово отсуство. Според законот кој ќе се врати и ќе биде екстрадиран во државата, треба да се повтори тоа судење. Меѓутоа тоа не се случи. Вели дека предметот му се држи во фиока и јас си земам за обврска да истражам што всушност се случува во судот и тоа ќе го направам по завршувањето на празниците, се надевам ќе имам информација. Меѓутоа, знаете какви се процедурите, сега поради COVID-19 не е дозволено влез внатре. Откако се согласи Даневски, требаше сакавме да, тешко да. Пуштат, не, така, можевме да заминаме со камера. Да, можевме да заминаме со камера и да снимаме, да беа некои други време. Меѓутоа, знаете, процедура е. Се испраќа барање до управата за санкции, па се одобрува таму, па судот овде и на крај одлучивме по телефон, некои 50 на минути разговаравме со Даневски, има доста работи што кажува. Ќе ги слушаме, има две парчи интересни, подосна ќе ги слушаме. Судскиот процес, неговото трајање, како се одвиваше, го следеше и докаде се таму работата. Дали нешто наплати акционерите, туже, стечена маса добија,
работниците, вработените. Па да, всушност акционерите, односно работниците, го покрена целиот овој случај во јавноста, веројатно ќе беше само уште еден стечај за кој што немаше да знаеме, ќе се водеше 12 години. Меѓутоа со години работниците се обидуваа да ги добијат своите плати, има за останати плати, има и за останати придонеси, но има и акции кои што никогаш не ги вратија и ги внесувале како, знаете, своевремено како беше дел од платата, останува во акции. И многу упорен беше во тоа време и Трајче Георгиевски, што го имаме во историјата, има свој адвокат и на крај успеа нешто да наплатат, меѓутоа не се. Слушнавте во изјавата, дел од нивните пари останале внатре. Даневски беше во Бугарија, беше екстрадиран. Тука има за него тамо судски процеси, осуда да. Некоја или увинување? Тој ни го кажува во разговорот дека да има и водено е, бидејќи тој користи лажен идентитет таму, како инаку осуденик од Македонија да може да пребега, значи мора да има некаков систем, врски, луѓе кои што ги однесат. Малко е филмска, објаснува во снимката, да, во разговорот во интервјуто, како го пренеле, му се понудиле, платил, ке слушаме после. Да, во Бугарија ние и своевремено пишувавме како канал 77. Имаше многу информации кои што доаѓаа од Бугарија, бидејќи беше интересен случај. Тој беше должен да се јавува еднаш неделно во полициска станица, меѓутоа тој си тераше легален бизнис. Всушност тој си го продолжи бизнисот на Џумајлија во тоа време и правеше палети, како што рече, од детелина, ми се чини. И добро му одеше бизнисот, подоцна починува неговиот партнер и бива екстрадиран овде во Македонија. Ми се чини дека некаде околу 4 години престојува таму во Бугарија. Меѓутоа овде е донесен, веројатно ако отиде во Бугарија ќе треба да биде пред истражните органи повторно. Бев некои слики, снимки направивте. Што случува со Џумајлија сега? Па отидовме ние ова недела. Браснато се треба. Градоначалникот на Лозово вели дека конечно земјата дадена под концесија. Го слушнавте и Даневски. Главно, оној најатрактивен дел од имотот отишол кај луѓе од Бетон Штип и ги споменува таму. Винарската визба во Езимит, дел од капацитетите отишле кај луѓе кои што се пак дел од Бетон Штип. Меѓутоа, тој, кога отидовме таму, можеше да се види дека дел од земјата е обработена на вистина. Очигледно сега се обработува оваа година, засејани се полињата, главно жито. Меѓутоа, еден дел е целосно под трева. Значи, тој дел кој што навикнавме своевремено, кој ќе се тргне од Велес кон Штип, посебно делот околу Лозово, Сарамзалино, целосно да озелене во овој период на годината. Меѓутоа, оно што го видовме, само еден дел успеале да го издадат. И имаше многу, ако се сеќавате своевремено, многу кавги околу тоа каде треба да замине оваа земја, бидејќи акционерите си ја бараат да биде тоа кај нив, особено Лозијата кој што отидоа кај Зејин. Интересно е дека тој дел, кај што ги гледавме тракторите на Субрата Рој, сега стои делумно необработен. Ако се сеќавате, тој големиот трактор стоеше со месеци, нема да кажам со години, ама со месеци. Беше посадено, ми се чини, грашок, меѓутоа тоа не го собраа грашокот што го посеа и тоа беше една, ако се сеќавате, голема розева приказна. Да, јас само една забелешка, не знам како да го наречам тоа, иронија на судбината, и бетон е во стечај се. Да, и бетонот иде во стечај, меѓутоа овие делови си работат нормално, Езимит, другите фирми кои што се земени, така што... Само да напоменам дека за земишчето и за тоа што случуваше со тој проект со Брата Рој, ке слушнеме кратко интервју со министерот за земјоделие Трајан Димковски. Јас сега ќе го најавам првиот дел, значи малку пошироко ќе слушнеме како одговара на нашите прашања Зоран Даневски. Значи интервјуто е водено телефонски, тој се наоѓа во затворот во Штип. Јас впечаток ќе кажам само краток, искрено делува, емотивно, ама не е отворен до крај. Зошто вели? Затоа што се уште е во затвор и се плаши дека може, дека е таму опасно, дека може нешто несакано да му се случи. Но остале ќе кажам дека додека ние разговаравме имаше стражар до него и малку немаше приватност во она што го зборуваше, така што може и делумно и на тоа да се должи. А тој не начин. Не знам какви процедури се мора.
Да, да, стражарот седи до него. Да слушаш што зборуваш, да. Да не каже нешто. Не знаме ги тоа затворски процедури. Значи, стражарот си беше до него и кога завршивме, каже... Јас разбирам да сте знаете, таму со камера да се плашат да не му се случи некој надвор, да не му направи некоја беја, окей, а вака телефонски... Не знам процедури. Ке кажеме таму, само тоа. Нема да коментирам. Зоран Даневски. Земењето на дозволата за продажба на вино, кој вино после известен период, случајно правник го има продадено за бесценица, но уште поинтересно на фирма која е градежна фирма Бетон Штип. Најпрофитабилните центри на ова акционерско друштво завршија во раците на Бетон Штип. Луѓе поврзани со Бетон Штип. Така да винарската визба отиде во раците на Езимит, хотелот отиде во раците на Сашо Бошков, винските насади, вкупно имавме 451 хектар, отидува во раците на Зегин, па потоа во раците на некоја фирма за обезбедување. Политичката игра ја гледам во тоа што брат ми, кој беше пратеник во парламентот, реши да се кандидира за градоначалник како независен кандидат против ВМРО-ДПМ. Иако беше во коалиција со ВМРО-ДПМН, откако ги изгуби изборите, работите тргна негативен смер. Така, вие фирмата ја земавте во време на Лјупче Георгиевски, кога тој беше премиер. Фирмата излаваше на тендер за приватизирање. На вториот пат се пријави мојата приватна фирма и ги земавме акциите. Со Лјупче дојде СДС, од СДС дојде пак ВМРО и фирмата работеше успешно до 2010 година. Така да не верувам дека Лјупче и луѓето на Лјупче се вмешани во ова. Ова е или е освета за кандидатурата на брат ми независно против ВМРО или некој имаше интерес да ја земе винарската визба и профитабилните делови на фирмата. Поранешните вработени и тоа во тоа време го истакнува, зборуваа дека во тоа време постоела непринципијална коалиција практично меѓу вас и Тутунска банка. Вие останавте должни на оваа банка и имали некаква игра околу давањето под хипотека и улогата на Тутунска банка? Страшно добар играч на целата состојба и целата ситуација. Тутунска банка ја нема одлуката на акционерското собрание за давање под хипотека на имотот на Джумајлија и на фирмата Зоки 28. Тека предходно имаше, винарската визба беше под хипотека, лозовиот насад беше под хипотека, хотелот Овче поле беше под хипотека. Сакам да ви кажам дека кога дојде до ревидирање на кредитот, они побараа да ги спојат сите и тогаш требаше да се направи акционерско собрание и акционерско собрание да се сложи и да дозволи да одговараат сите за комплетното задолжување. Но акционерското собрание не се оствари и не се донесе таква одлука. Само тоа... Ни еден, ни закон, ни држава, ни инспекција, ни некој го интересираш. Сега од оваа перспектива, што можете да ни кажете? Кои беа тие, кои што ја одиграа таа крупна улога, во која на крај вие завршивте зад решетки? Корупција, ниједно дело не е за корупција и нема корупција. Нити сум подмитувал некого, нити некој ме подмитувал мене. Едноставно, се случи некој работи, кој нити се по закон, нити има допирна точка со бизнисот. Тоа е моето лично видување. Откако брат ми реши да настапува против ВМРО, ја повлече иницијативата од страна на тогаш многу силното ВМРО, со кое соработувавме на многу добри односи. Ја не се срамам да кажам дека тогаш сум бил спонзор и на ВМРО, бев спонзор и на СД. Им помагав, може би повеќе на ВМРО, дека беа на власт, отколку на СД, само не ги оставав ни СД. Рамо тоа не вроди плод. Јас добив лично предупредување 2009 година, 19 јануари, како председател на агробизнес комората во Сојузно стопански комори, бев повикан од владата да бидам на состанокот во Киев, каде што беше тогашниот премиер и министрите од тогашната влада. Само на една среда ми рекоа, најдобро е брат ми да се повлече од кандидатурата, затоа што ние како фирма која е врзана со државата може да настрадаме. Многу често имавме прилика да слушаме дека практично проектот Джумајлија не е проект само на Даневски, туку и на други луѓе, главно тие кои што биле во тоа време на власт. Се служувате ли со таа констатација? Не. Джумајлија е личен мој проект. Кога се вратив од Америка, имав една слична идеја,
ама не толку голема како Джумајлија. Само научив дека е најдобро кога ќе имаш заокружен процес на производство. Мојата идеја беше што поголема земјина површина се влезе во Джумајлија да се направи креварска фарма. Тоа е мојата професија. А идејата ми беше ова земјоделско земјиште да може да произведува храна за животните. И концентрат фактички. А креварска фарма броеше над 300 музни крави. Во исто време остануваше дел од производот, па така да направивме мини свињарска фарма. Околу 3000 свини. Имавме и овци, кои околу 2300 овци беа во трвата во Милино. Меѓу време, пшеницата имаше многу ниска цена. А решив да го направам млинот и да направам брашно. Кога брашното во Македонско имаше многу ниска цена, затоа што српското беше по-квалитетно и ефтино, решив да направам пекара. Продававме леп. По селата го вика социјален леп. Оте лепот го дават испод цена на тогашната конкуренција. Никој не беше вмешан во целата игра. Дори ни брат ми кој ми помогна да влезам во Джумајлија не се мешаше во работата на Джумајлија. Гледате ли своја вина во тоа? Требаше малку криминално да постапам како другите бизнисмени, што и ден денеска се движат низ Македонија необвинети за ништо. Требаше да ја продадам или дел да продадам пари да ги однесам во странство. Да, гледам вина само према моето семејство. Богати ли се Даневски дека имате пари во странски банки, во офшор компанији и така натаму? Да имаше, ќе ги најде и ќе ги донеса. Тоа многу лесно се докажува. Стојам на располагање и уште, јако не ми се завршени сите судски процедури, спремен сум да ги најдат тие пари, да ги видат и да ги донесат. Што имате сега од имот? Имам само здравје и семена куќа која и таа така да ми ја уништат, да ми ја земат поточно. Обвинителството и Врховниот суд на чело на Вангеловски прво донесо една одлука да ми се земе и фамилијарната куќа, која е направена пред моето раѓање. Обвинителството Свети Николе инсистира и упорен, веројатно ќе оди до крајот. И, кај нас во Македонија судството е над законот или законот е над правдата, не знам. Ми останаа две прекрасни деца кои се во странство, отидо да си побарат екзистенција. А јас сум веќе над 4 години во затвор. Да, но тие беа и во време кога вие бевте во Бугарија и кога... Не беа. Син ми беше пратен и поран да учи, да студира на бизнес менеджмент, ама се случија работите и син ми од можен студент на еден престижен факултет од тана работник во фирма за чистење на азбест. А керка ми отиде во Бирмингем како келнерка. Да се гордеам со тоа што отишле и се борат за својот живот. Не се гордеам со своите постапки што дозволив да ме уништат и да ме остават на цедило. Стадион. Емисија за вашата вистина. Ето, тоа беше првиот дел од тоа интервју со Даневски. Сега би требало да го имаме на линија господинот Миројоб Шукарев. Професоре, дали слушаме? Да, јас добро слушам. Како сте, како го поминува тоа време? Коронавирус време, пандемија. Да. Јас сум изолиран во близина на Скопје сум. Не чувствувам голем проблем, бидејќи ете, куќата моја има голем двор, постојано сум надвор, активен, така да се снаоѓаме некако. Професоре Шукаров, слушнавте дел од ова што го зборуваше Даневски. Вие бевте своевремено директор на Агенцијата за приватизација. Вечна тема е тоа и никако нема крај, кој знае дали ќе има крај, ќе се зборува, ќе се употребува, зависи од употребната политичка вредност и пред избори, и за време на некои кампањи. Но и се случуваат пресметки, нови превземања под закрила и притисок на власт, на мокници. Работниците, малите акционери лесно остануваат со простот во устата. Бескрајни стечаи имаме тука. Значи, од оваа дистанца сега, што можете да кажете, можеш ли нешто да се промени? Чи не зборуваме само за моделот на приватизација? Воопшто, што требаше да се случи, како да се следи тој процес, да се мониторира, за да имаме повеќе успешни приказни? Затоа што малку се успешните приказни, барем така покажуваат анализите од приватизацијата. Што можам да кажам од оваа дистанца од 25 години? Навистина, во тој период, кога се правеше приватизацијата во Македонија, се правеше во цел свет. Да знаете дека јас повеќе научив за приватизација од
privatnite ekonomije во светот, од Америка, од Германија, значи и тие правеа приватизација. Главниот, да кажем, шок, кој што беше синдикален шок, потекнуваше од еден обид за приватизација во Велика Британија, кога што тогашната премиерка Маргарет Тачер најави приватизација на рудниците, тоа беше страшен удар. Значи, не беше само оној дел од Источна Европа кој што влезе во процес на приватизација, туку цел свет. Моделите се многу различни, бидејќи не постоеше рецептура, но мораше на некој начин да се влезе во тој, во целиот тој пакет приватизационен, бидејќи беше јасно, тогаш стана многу јасно, дека социјалистичките системи се неефикасни, дека не можат да направат конкурентна економија или правеа само во мал сегмент од економијата, дека земјите имаа многу голема увозна зависност, значи имаше потреба да одат, да извезуваат, да создаваат странски приход, бидејќи конкретно нашата земја нема така наречена резервна валута да може со своји напечатени пари да си плаќа надворешни потреби како што е струја, нафта и така натаму. Туку мораше тоа како што го прави Америка конкретно. Америка ќе си напечати пари, ќе оди ќе си плати во светот, ќе си купи што и треба. Македонија не може така, и не само Македонија, туку сите овие земји кои што влегува во една масивна и масовна приватизација мора да имат ефикасна економија која што ќе обезбеди доволно средства, странски, значи извоз, кој што ќе има возможност со тие пари што ги заработиле надвор да ги платјат потребите за големите потреби за увоз. Нормално беше да се преземе нешто. Тој процес не беше почнат во 90-тите години, како што се говори, во Југославија, бивша, значи поранешна Југославија, процесот беше почнал многу порано. Да се подсетиме, јас не можам, не памтам толку далеку, меѓутоа сум ги читал документите кои што се праве од тогашните власти, од 65-67 година, тоа беа документи за стабилизација и така натам. Дури јас бев експерт, да речеме, повикан во Сојузниот извршен совет тогаш на Југославија, како член на една работна група за брже и потпуније спроводење дугорочног програма економска стабилизација, тоа беше правиот назив, во кој што се правеше обид да се оформи колку што е можно по-ефикасно стопанство. Но јасно беше дека шавовите пукаат насекаде и дека ќе мора економијата да се отвори кон странство, ќе мора да се либерализира увозот, ќе мора да се либерализира и работната рака, значи да може слобода да излегува, да доаѓа капиталот исто така, да се либерализира неговиот трансфер. Значи, моравме да се отвориме кон светот, а еден од условите беше да се прави приватизација. Значи, не беше тоа некоја волја, желба, во тогашно време, тоа беше изнудено. Мораше така да настане. И тогаш почнавме да ги читаме, не јас, јас не бев творец на нашиот концепт за приватизација. Творецот беше англичан, со македонско кој е потекло, Ченто Велјановски, кој што дојде кај нас во Македонија, работеше една канцеларија до мојата во тогашниот Републички фонд за развој и направи еден концепт кој што беше нешто да може да биде прилагодено кон наши услови, но сепак да биде препознатлив на оно што се вика капитализам. Се движевме во таа насока и тоа беше тоа. Ние ја направивме еден специфичен модел, имаше, се разбира, други модели во светот, но се правеше некој вид кој што најмногу требеше да одговори на она позиција која што имавме, а особено што до тој временски период веќе имаше на сојузно ниво одредени приватизациони модели кои што беа направени и веќе дадоа некои резултати, а интересно беше што нашите предпријатија многу брзо го прифатија тој модел на Анте Марковиќ, на тогашниот премиер, иако другите југословенски републики во тоа време сепак се воздржаа, значи не влегоа толку.
И процесот на приватизација кој што почна кога ние се осамосталивме како држава, кога се станавме, значи Република Македонија, посебна држава, посебен интитет, се издвоивме од Југославија, тогаш моравме да ги прифатиме сите оние, да кажем, процеси кои што претходно беа, да ги наследивме. И затоа е направен специфичен облик на приватизација кој што одговараше на тоа, на тоа време. И точно тоа морам да кажам дека еден огромен дел од фирмите беа веќе со голем процент приватизирани од постарите југословенски модели и сега требаше само да се доврши. Со овој новиот модел, македонскиот специфичниот, мораше само се доврши. Еве, например, да ви кажам, го следев интервјуто пред малку со Джумајлија, со предходните, да кажам, газди или луѓе кои што биле инволвирани таму. Земјоделските комбинати во моје време, додека јас бев директор на Агенцијата за приватизација, беа изземени, не влегуваа во процесот на приватизација. Тие, како и инфраструктурните, значи ЕВН, рафинерија, сите тие беа надвор од процесот на земјоделските комбинати, комплетно сите. Така што јас за овој процес, што беше објаснува, не знам ништо, односно знам толку колку што беше достапно тогаш во јавност. Но не бев директно инволвиран и не можам да кажам некои детали за тоа. Се разбира дека кога се бира модел за приватизација и кога ќе се избере некој модел, каков е да е, а нема друга рецептура, не може да се бара некој кој што е бил идеален, секоја земја го прилагодуваше кон тоа што и беше на располагање. Тогаш, да. Професоре, земјоделските комбинати ги споменавте. Сега се гледат колку било погрешно што тие беа расцепкани, земјата беше расцепкана, па сега се обидуваат повторно се окрупни, се зголемија трошоците. Во време на пандемијата, фокусот целосно повторно се става на производството на храна. Тие земјоделски комбинати има еден заокружен систем на производство на квалитетна храна и беа доста моќни. Сега од тие комбинати ретко кој продолжува со работа, а уште помалку успешно работи. Вие кажавте дека биле иземани, но немате доволни информации што после тоа се случило. Сакам да ве прашам ова да биде како вовет во вториот дел од овој разговор за последиците од пандемијата, за анализите што се прават, за тоа како ќе се одвива светот, како ќе се однесува економијата во тој пост коронарен период. Па можете ли да кажете, или може ли да се каже дека земјоделието и производството повторно ќе мора да добие вистинско значење како што му заслужува, за разлика од предходниот полагоден процес во кој што услугите доминира. Например, во Соединетите Американски држави, Канада, се сочуваат со непроизведување. Целото производство, речи си, беше префрлено во Кина, во други држави, каде што поевтина е работната сила, па не произведуваа маски, например. Сега почнаа тоа да го прават. Знаете што, земјоделието влегува во групацијата, како се вели примарен сектор, како што е рударството, како што е водостопанството, шумарството, рибарството, лов, риборб и така. Значи, тоа е еден од најважните сектори, тоа е стратешки сектор. Тој сектор може да биде во раците на кој да е. Меѓутоа, државата мора да стави рака во смисла на стратешките продукти. Во секоја земја, па и во нашата земја, мора да има стратешки резерви. Мора земјата да калкулира за одреден период. Ние, како домаќини дома, водиме сметка да имаме одредена залиха на располагање во случај кога би се случило нешто. Тоа е нормално однесување на кој да е домаќин. Така и една држава или економија која и да е во светот, таа мора да има начин како да претрпи или да помине, да преброди одреден тежок период, еве како што е коронавирусот сега во овој момент.
Ние не знаеме колку време ќе трае коронавирусот. Ние не знаеме кога економијата ќе се отвори. Ние сега моментално немаме економија. Таа полека ќе се пушта, полека ќе почнува да делуваат, но само по некој сегмент. Економијата како економија дава резултати кога е комплексна, целосна, кога одеднаш сите сектори функционираат несметано. Сега ние ќе мораме да почнеме да градиме таа економија парче по парче, пат по пат. Че мора тоа да биде свесна активност на една група луѓе кои што се разбираат во тоа. Тоа се стратешките менеджери, не говорам за политичари, говорам за луѓе кои што се разбираат во водењето на така наречениот риск менеджмент, во водењето на економија во услови на страшна криза, која што е дојдена од некакви надворешни импулси. Кога се прават обиди да економијата почне да функционира во нормален, да кажам, капацитет, тогаш треба да се знае кои се, што е прво, што е второ, што е приоритетно, значи да се креираат приоритети. Еве, видите, например, Централната банка постојано ги тера банките во Македонија и секаде во светот така да прават така наречени стрес тестови. Што значи тоа? Од различни аспекти гледаат да направат некој удар, некој шок, екстерен шок, да видат како банките ќе се однесуваат. Значи банка, секоја банка го прави тоа за себе, а Централната банка го прави за целиот банкарски систем. Значи тие тоа го прават. И тоа секој три месеца се повторува да анализа од различен аспект и постојано шоковите се менуваат. Екстерните шокови се нормална работа во светот. Ние сега во овој момент се соочуваме со екстерен шок кој што ние немавме поима како. Значи, ние можеме да размислуваме за војна, за поплава, за земјотрес, за вулкан. Но никој не ни досега не помислил да направи анализа што би се случило кога е еден мал ваков, дури не е ни организам, кој што нема ни органи, еден нешто, направи да толку малецко е, а целиот свет едноставно настрада од него. Или страда во се уште и не знаеме колку време тоа ќе се случило. Чи мора да ги предвидиме тие екстерни шокови и да видиме што и како, која контракција треба да ја направи. Не е само карантинот и самоизолацијата решение, туку државата мора да најде начин како да одговори на сите овие прашања. Не мора да биде тоа, не знам колку точно, тоа е, нели викаме fine tuning, фино подесување, и постојано да се движи економијата во насоката која што е посакувано се до оптималниот. Само да ја прашам, професоре, рековте, да, непознаница во голем дел е вирусот и за здравствените работници, меѓутоа и за економијата, како што рековте. Ке има ли тектонски пореметувања, затоа што велите постепено треба да се врати во нормала? Ке има ли нови стратегии, нови фокуси во светската економија? Еве, се случува веќе од Кина се повлекуваат многу производствени линии, Германија ги повлекува, веројатно тоа Соединетите Американски држави и други европски држави би го направиле. Дали ке има некои тектонски промени? Што ке се случува со луксузот сега? Тоа стагнира, уживањето, туризмот, уметноста, глобалните комуникации. Дали ќе имаме деглобализација или економијата не може никој да ја сопре тоа глобално функционирање, ќе си остане и понатаму? Економијата никој не може да ја сопре, тоа е дефинитивно. Меѓутоа, ние сега во оваа изолација откривме многу работи. Откривме дека сме поединци, затворени во кругот на своите семејства, и тоа го прави цел свет заедно. Тоа значи ние сме поединци, атомизирани, а на генерално, на светско ниво, на глобално ниво. Тектонските пореметувања веќе се случуваат. Сите ние веќе станавме свесни дека многу работи не се такви како што ние ги посакуваме, и добро е, ние за многу работи се отрезнивме. Во овој момент јас ги читам сите овие извештаи што доаѓаат, например, дека во светски рамки воздухот станува почист, водите стануваат почисти. Настануваат, значи, промени. Ние заборавивме каде одиме. Заборавивме или приоритетите кои што си ги поставувавме беа погрешни. Природата не освести. И тоа преку еден многу мал организам кој што
реши да ни очита една лекција, која што лекција, еве, ние сите ја поминуваме. Но, јас сум убеден дека ние не сме толку свесни дека оваа порака, која што е многу силна порака, дека ќе ја запамтиме и дека долго време ќе биде активна. Напротив, мислам многу брзо ќе го заборавиме ова се и многу брзо ќе продолжиме по патот кој што досега вървевме и очекувам дека ќе мора повторно природата да не освести со нешто друго. Може би нема да биде толку малецко, може би ќе биде нешто многу поголемо. Но, како и да е, и на рамниште на економија, на рамниште на политика, на рамниште на, на се што не обкружува, мора да станеме свесни дека ќе мораме потрезвено да ги гледаме работите. И политиката на раст, која што ние форсираме, постоја, сега веќе мора да претрпи одредени корекции. Корекциите ние сега се фаќаме за глава, економијата на Македонија ќе паднала, ќе дошла до минус 4 прогнози на МММ, не знам, Централна банка планира и така натаму. Стануваме свесни дека многу работи кои што биле нешто вредно пред 2 месеца, 3, сега веќе имаат сосема друга димензија. Значи, мора да направиме некоја промена, а таа тектонска промена што е сега во тек и што ќе се менува и што ќе допрва ќе доаѓа, ќе мора да се осмисли на еден многу по-паметен начин отколку што тоа досега се правеше. Професоре, може ли се социјални револуции, нов вид обштествено редување, не знам, нов капитализам, ако може така да се потреби тој термин, по-праведна, по-равноправна распределба на богатството, или богатите пак излезат по-богати, а сиромашните по-сиромашни? Трендот веќе постои, тој не е од сега. Трендот пред повеќе десетици години за, да речем, за што по-рамномерна распределба на, на доходите. Веќе повеќе научни искуства се разменети во светот и веќе рамномерната распределба станува еден од факторите за раст и за развој. Значи, не е како што досега се сметаше капиталот, трудот, земиштето към производните фактори, него веќе имаме и одредени социјални фактори. Ера, гледате, последните неколку години, да кажам, последните 5-6 години, Нобеловите награди за економија ги добиваат луѓе кои што економијата ја мешаат со психологија, со социологија, со социјална правда, систем на социјална правда, теорија на игри, математика. Значи, веќе економијата станува малку по-комплексна од оно што е. Ние, економистите, може би не сме вистинскиот медиум за, за тоа што ќе се случува во иднина. Знаете, ние, економистите, имаме едно мерило за успешност, а тоа се парите. Меѓутоа, парите, еве, денес се покажува со короната, таа ги покажа дека парите не се веќе целна функција која што е предоминантна, туку нешто друго. Повеќе нобеловци тоа го покажуваа и го докажуваа, меѓутоа ние станувавме така индиферентни на нивните предупредувања. Денес веќе станува јасно дека квалитетот на живот, кој што е мерен преку некои други призми, преку некои други мерила, ќе мора да превагне и дека монетарниот фактор или факторот што ние економистите го користиме како мерило за квалитет, веќе ќе мора да го напушти своето место и да, да најдеме нешто друго. А тоа нешто друго треба некој друг. Ние економистите се уште не знаеме тоа. И само за крај, професоре, споменавме приватизација, или Тачер во Англија, не само во социјалистичкиот блок екс се случувало порано. Може ли се обратни процеси? Национализација сега да има. Например, да се фокусираат повеќе овие држави на јакнење на јавното здравство. Например, од Шпанија има информации дека се национализираат болници за да се обезбедат капацитети. Има такви слични тенденции во Британија. Тие процеси се сосема нормални. Еве, јас ќе споменам Германија, едно од покапиталистичките земји. Сите земји се обидуваат на некој начин преку Министерството за финанси, значи нивните трезори и централните банки, да уфрлаат одредена количина пари во, во економијата, за да може да се преброди, да се одложи, да речем, тешкиот удар на коронавирусот.
Германија направи една специфична, еден специфичен продор покрај овој тип на помош кој што е за фирмите, значи тие помагаат и понудата и побарувачка од различни аспекти, меѓутоа тие применија еден друг модел кој што на предпријатијата им дадоа можност да добиваат кредити со гаранција на државата, а државата им влегува во акционерската структура, значи во собственоста. Практично државата влегува, станува собственик на приватните компании. Јас во една смисла на еден, на една ваква реагирав на ова со тоа што ако тоа ние го направиме, тоа што повторно треба да правиме приватизација од почеток, а тоа навистина тешко ни оди. Но како и да е, германците тоа го направија, еми помогнаа на економијата, убризгаа прилично големи средства кои што се бројат со десетици проценти од бруто домашниот производ, за да после известно време, штом ќе се стабилизираат односите во економијата, да почнат преку берзите повторно овие нивни удели, овие нивни акции во економијата и тоа особено во стратешките гранки да почнат да повторно да ги враќаат во, во приватни раце. Значи, ова е, зборувам за премостување на проблемот. Друго е што постојат напори, кои што напори ќе доведат до, до тоа да се дојде до, до сознание или до представа дека државата знае што прави и државата треба да биде собственик на, на нешто за да може тоа таа подобро ќе ги контролира, а не овие приватниците, тие прават лом, тие само гледат на своите джебови. Знаете што? Во Америка дури и затворите имат затвори кои што се во приватна, во приватни раце, тие во приватна собственост. Чи државата ги одстапува колку што може повеќе тие активности на што се неизини, превасходно државни, за да ги менаџираат приватни субјекти. Зошто? Затоа што тие во својата, во својата конкурентска битка тие нудат подобри услови, нудат, значи се упросечува профитот и не доведуваат до некакви злоупотреби. Се разбира, нашиот менталитет овде, јас сум исплашен, ако дојде до таква, таков продор на таква идеја, дека може да, да направи многу зло на овие простори, бидејќи ние уште не сме се опростиле, да речем, од социализмот, се уште стојат кај нас емотивни набои, така што мислиме дека тоа беше многу добар систем и тој систем многу добро ќе ни помогне и во иднина, а забораваме која беше причината што го заменивме тој систем со еден друг систем кој што бараше либерални цени, кој што бараше отворање, кој што бараше приватни. И, и уште нешто, јас постојано, како е професор по економија, се жалам или се бунам на тоа што еден огромен дел од економијата и денес е под влијание на државата и на политиката. За жал, и оној случај што го споменавте пред малку, и тој е поврзан со политиката. Постојано се споменува во времето на тој премиер, во времето на овој премиер, ние не оставивме економијата да каже што знае самата. Туку постојано е тендерче едно, друго, трето, постојано еден огромен дел од економијата е од влијание на државата. Да, речи си да нема успешен бизнес ако не е позакрила на државата. Ако бизнесмен кој што станал успешен, ако бил близок со... Редки се тие примери. Само една реченица за крај, имате ли совет за владата, тоја мерките веќе има два пакети, ке има други пакети, како тука може нешто да се промени? Или чергата, колку ние толку можеме да, да пружим? Не, совети колку сакате, мислам дека владата добро ги држи конците за овој дел на интервенцијата со, со економијата. Нормално е дека мора да се еден дел од нашите заеднички пари насочат кон зголемување или одржување на потрошувачката но на ниво кое што може да одржи економијата на одредено стабилно ниво, ама за тоа да може, треба и на другата страна, на понудата да се помогне, значи на предпријатијата. Се разбира, тоа не може да биде единствен ослонец, бидејќи и државата се алиментира од некаде. Од нас, фактички. Ако нема извори таа да го полни буџетот, а ние очекуваме буџетската дупка оваа година, во 2020 година, да достигне до 6,5% од бруто домашниот производ
Zamislite koliko je to. To je dva pati poveće i poveće od dva pati od ona što je planirano i što je, da kažem, nekako očekuvane u normalni ramke za nas. Tako što i država ta ima izdržljivost. Ne može taja da postigne se i da bide samo taja. No, mora da se, da se bara način kako da se pušta tije sredstva finansijski od sita nas za podobro da se napravi multiplikacija na ekonomska ta aktivnost, da go prebrodime po lesno ovoj udar što ke sledi. A ke sledi. I treba da bide sepak voracito na risk menadžerite, na onje što se razbira, na prioritizacija na ekonomskite aktivnosti i nasokata na ekonomijata po pravec, koji što ki mi dade pogolema akceleracija i multiplikacija na ekonomijata. Profesore, blagodaram i čestit primaj. На почетокот тоа не го кажа. Ви честитам, не можеме да го прославиме со скара надвор. Прво врне, а второ и помина времето. Благодарам, Миро Јопчукаров, професор. Зборувавме за приватизацијата, зборувавме за економијата во време на коронавирус и се разбира што ќе се случува после тоа. Стадион и Парадокс заедно, следуваат реклами, па се враќаме. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77 за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-607-777. Канал 77.мк. Коса црта Фейсбук. Канал 77.мк. Коса црта Ютуб. Тоа е тоа. Рекламите завршија. Ајде да слушаме дали има слушатели. Знаат они дека може да се јават, пишуваат на Фейсбук, завршивме со професорот Чукаро. Весна, има ли коментари? Прашање? Има е уште пред да почнеме со емисија, два дена, знаете дека порано се објавува истражувачката сторија Парадокс кај нас на mms.mk, но истовремено е преземати некои од сајтовите низ Македонија. Ја има и на Facebook споделена и оттаму ќе ви споделам неколку коментари. Непосредно пред емисијата ни стигна и неколку реакции по мејл, што е малку невообичаено, до сега не практикуваат да пишуваат по мејл, а пишуваат и на YouTube сега од она што го гледам. Вели вака, тоа што го изнесувате за браќата, татени и мамени синчиња, кои ни средни училишта не завршија со знаење, Слободан има средно монтерско 3 години во Емут Скопје и го купи, па со 3 години средно градоначалник, директор во Свети Николе Пратеник. Типичен пример на бандитска држава каде врски и деца на познати демек луѓе стануваат и завземаат места на способни. Слободно има стан до железничка, се зборува големи суми пари чува дома и во странски банки. А потоа што не избега, ја купи слободата од корумпирани судови, кој толку да не рече јавноста, го осуди на минимална казна. Сега може да живее слободен и поколението да му да не работи ништо со народни пари. Ни прво, ни последно. Ова се сигурни податоци, не поздравува Александар, не го пиша ова по мејл. Уште еден коментар што добивме по мејл. Штета што сите кои се стекнаа со имот, како браќата Даневски, не ја доживеа нивната судбина. Многу итреци и нелуѓе станаа газди и господа на грбот на работниците. Се е кај нас поврзано и подкупливо. Затоа треба независно обвинителство и судство, но дека тоа не се случи, ќе протече многу вода низ Вардар. А се можеше да биде поинако. Можам, една мала фирма Атум од Драчево со околу 50 вработени. Зборам за состојба пред 10 години. Исте луѓе, исто раководство, фирмата АД, вработени задоволни со исти права како во поранешниот систем. Се може, само луѓето да се луѓе и помалку алчни. Понатаму имаме коментар кој што го бранат Зоран Даневски, луѓе кои што велат за вас е мажиште
и од вас со народ и шаком и капом многу луѓе ги хранеше, им вработуваше семејства, потоа му завртија грб, па ќе ви кажам данес ќе има срце, а правите криминалци се слободни, пишува наш слушател на Facebook. Друг вели и на убавото село го уништија од градоначалници, криминалци, жалосно е такви комбинати со таква стратешка инфраструктура да биде мртво. На YouTube коментар ги искрадоа политичарите велат. Понатаму на Facebook, Томе Петровски вели, кога ќе се студи на вистинските криминалци, како например 1 евро за вице? Ајде тргна возот за да оваа приватизација стојат политичари. Штета само има по вработените. На YouTube коментар вели, не само вие Даневски. Сите забега, сите ја крадеа државата, стани политичари, кради. Мислите оние што ја искрадеа целата држава, државна собственост, има после осамостојувањето, искрадеа се, како и тука споменува луѓе како Трифон Костовски, и вели, штета невин да лежи од Велес до Штипи, Свети Николе Ранеше фамилија ја изедоа златна фирма. Поздрав, Зоран Даневски. До Зоран Даневски. И уште еден коментар вели, треба ревизија од 1991 година. Народот загина од криминал. Тоа се од прилика овие има уште многу и тука споменуваат и фирми, да нека имаме. Подосна ќе да. Пуштиме. Слушателјаме да го пуштиме. Добар ден, повеле. Ве слушам. Добар ден. Намалете го радиото малку. Ајде ве слушам. Малку гласно не слушателот. Ало? Ве слушам, повелете. Што ле го слушаме, професор? А што е по тема или ошто? Вака? Темата е приватизацијата, Джумајлија, тоа е историјата. Даневски, кој што зборуваше за целата таа... За економијата. Добро, еве, за економија. Ово е, професор. Професор, одма смесо да му се знаме дипломата. Економијата на конци добро се држи. А ве, што економија направи, еве, овие, еве? А што е, каже, има ли некоја економија? Зборуваме за короната и за економијата, за влијанието на короната. За короната исто не се загрижени нешто да спречат. Што има у здравството, ве? Што има направено у здравството, што плати да де, што опрема копија, а задолжување ногу? Плати им, каче, плати. Има доктори, специјалисти, 90.000 доаѓаат. А, така, плати колку сакаш. Задолжување, плати... Сестрите не знам дали им качи. Немат волја да работат, а колку, ако има способност, они, столе, ова влада, не народна, гледа се, само за себе има закон, за народа нема закон, без закони владеја и режим само видува, и со режим ке владеја, не може. Добро, друго нешто. Неспособна е. Друго ќе кажам, исто за економијата, што ја кажај, па дека е економијата, каде се задолжувањето, колку плати животниот стандард го покачи на народо? Кажи, што животниот стандард? Треба реформите животниот што ветува на народот. Живот само за ни. Така ли е? Како коментирате ова што те судиите не прифаќаат да им се намали платата на 14.500? 14 е бруто, а не то колку ќе земат. Тоа е бруто. Уставен суд, одлуката како е коментирате? Одлуката исто е лука и вода. Сега се ветува едно до вечер друго, до утре друго. Добро, благодарам. Друг што ќе дали? Е, вака се, ќе продолжиме со вториот дел од разговорот, интервјуто со Зоран Даневски, освен ако слушателот, ајде да го пуштиме ако го имаме, за да не чека. Сигурно 7-8 минути најмалку ќе мора да чека. Добар ден, повелете. Ало. Што ле, добар ден? Радиото намалете го. Ве слушам, повелете се. Не се слушам се, па на слушалката е, столе. Аха. Ајде, зборувајте. Среќен 1 мај, зборувајте. Среќен денеска е 2 веќе. 2, е така. Ама 1 мај е празникот, така се вика. Весна е, поздраво. Абе, што да те дави овој Стојанчо се, што беше пред мене? Едито друго нешто да кажува, само неспособна влада, недаводлива влада. Е, добро де, човекот. Си има свој став. Ама, по сите телевизии се јаво, сегле. Ове? Е, тој е Стојанчо, од Штип. Како се вика Стојанчо од Штип? Стојанчо, да, од Штип. Има ја. Потоа се у Балкан. Експрес. А ти се му знаеш. Ба, го знаеш, бе, син му, 20 синови, во морам да помане му ги вработи во собраните од Штип. И сега, само тоа му е работа, бла-бла-бла-бла-бла.
А ти што мислиш, дека оваа влада е добра? Зошто го мислиш тоа? Затоа што од твојата фамилија некој се вработил во времето на оваа влада? Не. Аха. Си добро. Се вработи преку на ниво на пријателство 2009 година. Само што дојде Коце Трајановски. Аха. И... Добро, имаш ли некој друг коментар? Имам во Оскар со... со... макарона. Корона макарона. Аха, добро. Не ли ти се чини дека е много... малце повеќе е досадно ова? Досадно? Ту... Како досадно се заболуваат, умираат луѓе? Се плашиме толку од ова корона, ме да се види. Па и за плашење е баре. Ма како да не? Ти рече минатиот пат кога се чуваме дека не се почитува од одребите во Букојч. Во, не се во Букојч, во Обшина Стара. Ма нема ни еден случај во Обшина Стара, ни еден. Нема ни еден случај. 40 случај, жители има, Обшина Стара 225... Ај да не кобиме, да не кобиме, дај Боже да продолжи така, зошто нема, можеме на лист. Анти... Од денеска треба да се почитува, така ли е весна, треба маски да се носи задолжително, казни. Од први казни, да. Да. Тоа тие, ја не знам, премногу се посветува внимание и... Добро, според вас се е тоа лага, теорија на заговор. Благодарам, уште еден слушател, добар ден. Повелете. Добар ден. Ве слушам. Ало, добар ден, поздрав. Ајде, поздрав. Столе, баш пријатка овој слушател се беше пред овој, го исклучивте. Пуштите го да се докаже човек. А и овој го исклучив. Толку, две минути, нема повеќе просто. Две минути. Пака, Столе, ова ништо не е, ова влада што е сега, ништо не направи. Се уназад и бестоле. Се уназад и за никаде е работала. Еве и со ова, со корона. Видите што се прави. Погледате, дојдете у Куманов, видите што е у болница. Нема ништо. Немате основно, немате ни машиња доктори кои не знам за никаде работа. Видите што се случува сели и со градоначалникот. Значи, ништо што не е истомислено со ништо. Па градоначалникот од истата влада е. Па да, да, ама ако не се нешто согласува со нив, ако не е по нив ни кеф, они сечат одмах. Сега, он е добар или лош? Градоначалник? Да. Еве, јас сум стар Вамаровец, ќе ти кажам искрено, а градоначалник е бомбона човек. Значи, секој градоначалник од СДСМ, ако се спротистави на премиерот или на некој министер, е добар за ВМРО да помене. Не. Немој така. Добро, не можам да се пошигу. Тој градоначалник наш придонесе највеќе за градот, Столе. Највеќе за граѓаните. Ја го гледам како градоначалник, а не како пак. Зборувавме на таа тема, имавме пред седна емисија интервју 10 минути со Макс. Така да ти кажам. Ништо. Дај Боже да крене на добро после ова. Јас сум веќе ти кажам искрено, нема веќе она што беше порано ВМРО сега да сам контра. Дај да биде добро, да биде добро за ова. Мислам дека короната тоа ќе го релативизира уште повеќе, дека луѓето нема толку да се палат на партии. Сакам да биде добро за сите, Столе. Дали ме сваќаш? Ајде ова корона малку нека не отрзни сега так, сите. Така. Благодарам. Да, поздрав. Друг слушател, неаме тоа што го најавивме, значи вториот дел од разговорот со Зоран Данески, поранешен собственик на АД Джумајлија, кој што во затворот во Штип 4 години веќе издржува затворска казна, која што му е, пресудата му е 11 години. Данески. Собрата Рој дојде и на имотот на Джумајлија своевремено, демонстрираше некакви идеи, некакви проекти. Тоа беше мегаломанско и без везе. Некој да донесе 25.000 грла, ќе требаше да направи огромни проекти за самосместување. Така да тоа во самиот старт беше некоја игра за да се или исперат некој пари, или пошто ја не ви спомнав дека имаше и луѓе кои ми доваѓа, ми понудија вредност на пари, да им ја предадам фирмата, и ако заслужам да ме стават менеджер на фирмата, требаше да ја преформам фирмата на некоја друга фирма. Јас тоа го одбив, и очекувајќи дека нешто полошо ќе ми се случи. Тоа по цена да не одите во затвор, тоа беше понудата? Не, уште пред да ме суда. Делот за Бугарија да ни го кажете? Еден период вие поминавте во Бугарија, имаше многу приказни околу тоа како сте успеале да поминете преку граница, па дека сте имале помош од луѓе од власт и така натаму. Кога веќе бев изблокиран од секаде и фирмата реши да отидам до Србија да пробам, отидев до Англија да најдам некаков партнер или инвеститор, во Германија успеав да отидам, и кога реши последен пат да отидам во Србија да
ја понудам, така речи, пошто зашто. А тогаш на бензинската станица во Куманово се случи нешто не како на филм. Дека става вгориво и кога отидов да ја платам сметката, урок од 3 минути дојде пет цивилни лица кои се легитимира како Алфи и ми рекоа дека имаат пријава за обиено возило и дека се украдени пасошот, возачката дозвола и одредена сума на пари. Јас зборев на телефонот, наснеф и викам, тоа ми е точно, викам, само што ставим горе. Кога излегов од бензинската за тие 5 минути се случило целиот екшен, како да кажам, стварно колата беше обијана. Ми одведоа во станица и ми зема печатоци и да приказката биде уште поинтересна, ми зема мостра за ДНК анализа и ми ги снима зенит. Тогаш се побуних и побарав објаснување, демек тоа е приказка од Скопје, така е наредено и заради тоа по нека нова метода морало тоа така да се направи. За после извесен период да ми кажат дека можам слободно да си одам. Кога тргнав, осетив како некоја кола ме следи. Записникот го имам, дори пишуваше во записникот, го чувам, куќо ви украдени клучови од куќо. Само тоа ми стоеше во записникот. После тоа, ако се јавив на неколку места, успеав да добијам одредни информации дека не ми се пишува добро, дори дека животот ми е во опасност. И една екипа на луѓе ми се понуди да ме однесат во Бугарија, иако нема документ, за 2-3 месеца ќе ме вратат назад, дека се ќе се смири, дека ова е само некој недоразбирање. Со помош на одредени лица, успеав да ја минам границата, од другата страна ме пречека одредена група на луѓе и ме праша дали сакам да бидам под нивна контрола или да бидам самостален. Ја не сакав да бидам под ничија контрола, пошто имав таму представник за продажба на вино, така се смеси во Гоце Долчев. Таму живееше мојот представник. Сега покоен на Росен Георгиев. Ми требаше партнер, пошто не може никого да се легитимира без документи. Документите ми беа одземени. Предпоставувам дека Алфите ми ги одзема, иако поседував некои информации дека се наоѓале долго период во пета управа или така нешто, сега не ги знам управите. Таму си најдов партнер. Јас сум прв во Македонија што работеш со пелети од детелина и ги извезувавме и ранефме стоката со тие пелети од детелина. Джумајли имаше 350 хектари детелина и за да не взимат огромен простор балите, решив да ги пелетизирам. И отидов кај еден Никола Узунов, собственик на бензински пумпи, и му ја кажеш идејата, нема многу пари, ама можеме да почнеме заедно со мојата идеја и така натаму. Тргнале таму работата, правевме убави количини, машините се донесоа од Србија, но со тек на време бев посочен од некои таму со граѓани и кај Банско ме попира политичка патрола и ме праша дали сум јас македонецот со бугарски лажни документи. Нормално тоа бев јас и завршив во притвор. Адвокатите Сашо Бошков и Дончо Наков беа адвокати на фирмата Джумајлија. Беа со договор за извршена работа. Кога се случија сите овие работи, они успеа да дојдат два пати, затоа не сум им плакал ништо и можете и нив да ги прашате. А кога веќе дојдов у затвор Штип, тогаш имав понуда многу адвокати, ама ето се задржав на адвокатското друштво Давидович Јанковиќ. А престојот во Бугарија? Заминувањето во Бугарија? Како трошоци? Не. Никој пријателски до сега ми нема Бог знае што помогнато. Затоа и успешно почна бизнисот со пелетите. Така да имав и одредена сума на пари со мене. Јас се надевам дека сепак правдата ќе преовлада и дека за ова дело што ме држат, еве од вчера или од некнија судијата за извршување на санкции во Штип, повторно во Свети Николе, ај Штипјанец, тоше по Петров или Панов, не може да го знам името, одбива да го опира упадниот акт за дело за кој не треба да ме судат ако не се прошири екстрадиција. Заборајте да ме прашате дали некој стои зад судството. Судија, ако не ја познава правната проблематика, а суди контра законот,
или со некоја цел, или некој го контролира. Да верувам дека не знае, може да праша. Ама сигурно прашува луѓе кои не му дозволуваат да постапи како што пишува у закон. А јас, ако ме служи здравјето, планирам пак да се занимавам со бизнес. Кога занимавам се производство на пелети во Бугарија, открив како може да се користат и пелетите од лозовите гранки. С една страна, екологијата не дозволува да се палат, а од друга страна, луѓето нема што да им прават. А калорични. Ова што го кажувам, не се плашам одредена конкуренција, заради тоа што пелетите ќе парат многу пепел. Ако прават многу пепел, ќе запушуваат горелката и нема да функционират печките за грејење. Успеав да откријам формулата како да се направат пелети од лозанки. Во Македонија се чини дека ретко кој одговара за своите дела, особено ако има моќни пријатели. Моќните мои пријатели ми завртија грб. А јас сум еден од ретките или единствен кој беше осуден за стокови резерви. Ако некој се нафарли на некому, секако ќе биде задрешети. Затоа што најголемиот проблем во целата држава потекнува од судството. Можам да ви пратам документи за другите, од кога ме обвини за стокови резерви. Жито Вардар, например, имаше недостаток од 13-14 милиона килограми жито. Тоа условна осуда заврши. Жито Прилеп има некаде околу 10 милиона килограми жито. Тоа условна осуда. Имам сите нивни пресуди. Разбирате, едноставно обвинителот се повлекува или се задоволува со условна пресуда. Истото се случи во Свети Николе со жито продукт. Тогашниот директор Санде Георгиев му фалеа дамо 2-3 милиона жито. Истиот обвинител што мене ме гонеше за стоковите резерви, на него му се сложи на условна. Да сум искрен со вас и со себе, мене не ми требаше Джумајлија и авантурата. Сега е касно да се жалам за тоа. А од самото влегување, Джумајлија ми представуваше прекрасно задоволство. Не мора луѓето да веруваат, така да ви кажам, дека работа по 14 до 16 са, да дори не си обрна внимание на децата како растеа. Джумајлија ја нарекува на разни форуми како градилиште, затоа што секоја година се инвестираше во 20 до 50 хектари лозови насади, во воштарници, крави. Ја може би од тие титули заборавив да внимавам, дека истите луѓе кои ми даваат титули може да ме обесат. Мене ми причинуваше и ден денеска ми причинува големо задоволство што успеав еден комбинат од стечај да го доведам до максимум, до врхунок. Кратко задоволство, од друга страна, си уништив фамилијата, може да бидам успешен ветеринар и да имам среќно семејство. Така да, ако се бара совет од мене, на никого не му треба ништо големо. Семејството нема цена. Да, но сепак, како да избегнувате да кажете за улогата на овие крупните луѓе, да кажам, во нашата држава и нивното влијание врз бизнисот. Ако ме прашувате за имиње од бизнисот, како затвореник сум уште ранлив. Може свашта да ми се случи и во затворот, не знам што да ви кажам. Во затворот е како и во надвор, во обштеството, како ќе се поставиш, така ќе бидеш и третира. Ако си ги поштуваш правилата, и тие тебе те поштуваат. Моментално работам како кафекувар. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. Години Пекабеско. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. MMS.mk.
Стадион Контакт 032 397 707 и 397 727. Вибер и WhatsApp 072 60 77 77. Канал 77.мк _ Facebook. Канал 77.мк _ YouTube. Кошто стопи вториот дел од интервјуто со Зоран Дарански, да подсетам само дека Зоран Дарански беше директор на, како се викаше тогаш, агенција за ветеринарство. Управата за ветеринарство. Управа за ветеринарство, да. Така нешто беше еден период во времето на Георгиевски, кога беше премиер. Да, и потоа ВМРО ДПМН и Лјупчо Димовски, кога беше и директор, односно министр за земјоделие. Димовски беше министр за земјоделие. Сега прати некаде за 20 дни. Дайте други коментари, да, прашања, да, за да може после тоа да направиме вовет во она последно како снимка што го имаме, тоа е краткото интервју со министрот за земјоделие Трајан Димковски. Кои се коментарите без неја? Еве, додека зборувавме за Субрата Рој, имаше и вакви коментари. Аз мислев на 220.000 крави на Субрата Рој и на 20.000 трактори што требаше да ги купи. Дури и Ставре возеше трактор по нивите. За нив нема нешто од криминал да се најде? Прашува слушателка на Фейсбук. Друг пак вели, во целата оваа несреќа среќа што предходните не се на власт. Ако се фаќаме за нешто недостапно, малце има овде Субрата Ројовци. Ке има ревизија, ако не во овој век, по во некој друг ден. Немој да мислите дека ќе си судат меѓу себе, тоа никогаш нема да се случи. Само со револуција и одземање се на овие криминалци, почнување од корен на правна држава, може да се достигне правдата, одговара друг. Дали некој знае да ми одговори, зошто им се наддржавникот, БЦ и патриотот, горе прескапи канцеларии и буџетот 1 милион евра годишно, прашува друг, веројатно мислејќи на тоа како се трошат парите во државата. Уште еден коментар, враќање на себо владение на државата и потоа докажување како стекнал имот, а не кради од државата за да се купи државна собственост и тоа на повеќе години. И јас така ќе бидам сега собственик. Ја интересира јавност, прашува друг, дали им се конфискува имотот на браќата Даневи или Вилма се уште се сунча некаде на плажа. И понатаму вели Даневски низ Скопје шета како да го ослободил. Не се Даневски криви тие, туку околу нив. Им беа правеа лом, а сега газдите ќе одеваат. Ајде уште малку и тука сме. Дали некој знае да ми одговори, тоа го прочитавме и уште нешто вели. Немој да мислите дека тие ќе се судат меѓу себе. Враќањето на себо владение на државата. Тоа е само единствената опција. Вистини тоа неверојатно. Толку мала земја, а толку многу пари украдено. Тоа се коментарите за сега. Има уште, ке ги се надам ке имаме време уште еден блок столе на крај или? Па, веројатно ке имаме, затоа што планот по сценаријото ни е слушател, па после тоа министерот, па Здравко Сајевски професорот за крај. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве слушам. Хајде среќен 1. мај, па 2. мај, па... Нека е среќа. Секни! Ете така. Новомајски празници. Ете така, сите сега се чести како частни сестри. Како частни сестри. Порано беа првомајски, два дена кога празнувавме. Сега ете така, првомај, честит првомај. Ете така. А, значи сите тие директори, правници, суди, кади, председатели, пратеници, како частни католички частни сестри, а деца раѓат. Ај сега де? Раѓат деца. Така да, приватизацијата. Ја секој чест и на Даневски, и на Маневски, и на овој, и на оној, сите што кажуваат, чисти, прави, чисти како солза. Арно, ама, па има една кој брка во медот, си ги лиже прстите, тоа и тоа колко е точно, не знам, тие си знаат. А приватизацијата во Македонија се изведе на така лош начин, на најлош начин на светот, не во Европа, на светот, пошто тогаш Травенковски не послуша по неговиот колега Тито, овај не Тито, него овај Петар Гошев, кога рече, ако се 100 души во канал 77, а е државно предпријатијето, на сите по една рака и на крајот кој е побудала ќе го продаде тоа негово делче на попаметниот или на поработниот, а кој е мржлив и глуп ќе го продаде, а кој е мудар ќе купи и така да ќе биде приватизацијата на тој начин. Меѓутоа, тогаш беше менеджмент од директори. Тие менеджираа, тие земаа, тие уништуваа, тие купуваа, кобајаѓи купуваа само со подпис,
ги земаа фирмите и одма заложуваа магазини, плантажи, згради во банките, земаа невидени суми пари и ги снемуваше. Фирмите се гасеа. Се гасеа фирмите со помош на Никола Клюзев, пошто тој му кратува на директорите и им рече: ама вика, тие како да приватизираме, треба да крадеме. Аби ќе крадете, ама ќе не затвора. Аби какво затварање? Нема затварање. Вие правите да се приватизират фирмите и готово. Така да во оваа наша држава нема кој бил човек. Сите биле нелуѓе, ама еве народот уште трпи, уште молчи, уште чекаме да ни каже некој нешто сега со овие вируси, мируси. Во Америка се дигнале во Мичиген народот и му отишла председателот на Мичиген со оружје. Или пуштај ситуацијата да стабилизира, или народ ќе дигне, ќе те изеде и тебе. И затоа веќе е пуштено. Корона, морона, тие го направија, тие мислеа дека нема да кајнив да функционира, меѓу тоа и кајнив функционира короната по Англија, по Америка, по Германија, секаде. Така да сега овој наш народ, ако не се свести, да се споти, ама стварно се споти, пошто ова веќе 25 години со тебе си правиме муабет, сега вака случа онака, и времето си води. Арно, ама сега, ако веќе не се свести, да се споти овој наш народ, да види што е добро, а што не е, па оно што не е добро, повеќе да не дозволи да се појави во Македонија, не да владеја со Македонија, пошто до сега владеја дволичието во Македонија. Доста е на тоа владејање, да бидат луѓе за стварно измерени тие што треба да бидат за доброто на Македонија, и Македонија веќе згаснува. И тие што чека, пензионери, буџетски работници, ќе снема пари за нив, ќе снема за буџет, ќе снема за пензии, ќе снема за ништо, ако така продолжиме. Ама еве слепилото уште дури, а до кога ќе дојде не знам, ама додека и кај нас како во Америка не појдат и да кажат на некој бега од тука инаку ќе да нема, е тоа е тоа. Ајде, фала ти на вниманието, поздрав и до тебе. Сега твоја треба да ми се заблагодариш. Не те прекинував, те пуштив. Е, па затоа, друже пуковниче, затоа ти реков фала, пошто не ме прекина, а учтивоста е веќе... А знам и аз да бидам добар човек. Не па, учтивоста веќе... Ме фаќа за 1. мај, 2. мај, по некој шта. А па ако сум грешка, кажи нешто. Не, тамање. Благодарам за јавувањето. Поздрав, пријатно. Пријатно да го слушаме сега и министерот за земјоделие Трајан Димковски зборува за тој проект со брата Рој за земјиштето над 5000 хектари и се разбира кратко за последиците по земјоделското производство во Македонија од пандемијата. Договорот на почетокот на 2013-та се случува за време на закупнина од 15 години за површина од 5353 хектари со годишна закупнина од 121.000 евра. Договорот се раскинува, банкарската гаранција од 3 милиони евра е наплатена. Има дел околу недоисплатена закупнина, но потоа и тоа е регулирано преку Сахара Груп. Оно е жално што така беше најавено, но за две години немаше никаква инвестиција, 5353 хектари леже онака необработени. Во 2015-та се дават на јавен оглас две целини, од кои што едната е Зима Агрија, втората Уни Агра. Мислам дека овие се едната е со 1000 хектари, 1100, другата е околу 800 хектари површина. Потоа со на нашето доаѓање се направи уште еден, да кажеме, детален преглед колку се од површината е оставено. Сега не одеше како целини, туку се направија само во 2018 8 инвестициски повици, каде што се овозможи да би рекол онака и помалите фирми да можат да земат. И 2019-та е веќе разделена целостната површина. Вие како ревизија после тоа постапувавте ли, го приспитувавте целиот тој предмет? Има ли нешто како пријави, како истрага во обвинителството? Тоа е совладена одлука, колку што знам. Чи она што нас не интересираше дали е запазен договорот, обврските од едната и од другата страна, тоа е што максимално можеше да кажем да се направи. И 120.000 евра, и оно што сега, ако се направи споредба, ќе може да се види дека во буџетот имаме поголеми приливи. Знам дека ние постигнавме и по 7-8.000 денари и повеќе 9, некаде имаше и до 12.000 денари. Може да зборуваме за минимум 500.000 евра годишни приходи, ако се одеше на ваков начин. И тоа може да кажам дека земјата која што беше земена е претежно од локалното население кое што гравитира, да кажеме, околу овој регион кај што беше поранешна Джумајлија. Само околу поранешна Джумајлија, дали го следите
статусот, што се случува во стече, колку земја имаш изнаемено, колку собствена земја. Не ви е се едно еден толков комбинат што не работи. Па видете, која веќе ќе отиде фирма во стечај, Министерството нема никаква надлежност ниту ингеренција. Инаку, секако дека штета е за пропаѓање и за едни такви комбинати, односно фирми, кога не се превземаат на некој релевантен начин, каде што сето тоа ќе биде ставено во функција намалување на увоз, секако производство на домашна храна, е се повеќе значено, а поготово кога гледаме во едни вакви околности, како што не задеси сега овие неколку месеци. Ако дојде некој таков инвеститор, вистински или во наводници, како се брата Рој, како ви постапили? Ви подготвили сте за такво нешто? Да. Затоа што вие велите, речиси, се е распределено, едната страна е целата, се обработува, е посејана, другата страна, десната од Велес Конштип, се уште е празна. Доаѓаат луѓево и од секако надворешни инвеститори, но и домашни. Покажуваат се поголем интерес за закуп и тоа закуп на поголеми површини, морам да признам. Тренд кој што го имаме, помалите земјоделци се соочуваат со наплаќање на закупнина, дел и ги откажуваат, а од друга страна поголемите фирми барат се повеќе слободно државно земјоделско земјиште. Капацитети и објекти кои што во минато се изградени се од национален државен интерес и тие треба да бидат ставени во функција, бидејќи со такви поголеми фирми се отварат и работни места, стандарди, квалитетна храна, поголемите инвестиции носат и нова технологија, дигитално земјоделство, намалување на трошоците. Короната ќе промени многу работи. Следите тој на светско ниво. Земјоделието ќе добие многу повеќе на цена затоа што во вакви кризни ситуации потребна е храна. Цел свет ќе го дополнително засили тој фокус на земјоделието, на производството. Дали во таа насока правите стратегии? Таму кај што може да ги ублажиме трошоците на самите земјоделци, во тој контекст може само да напоменам некои податоци дека извозот на јагне некаде е намален за близу 400.000 килограми, додека во делот на зелката е многу полоша состојбата таму, имам извезено поголеми количини, а имаме помал прилив на девизни средства. Со тие соочувања, затоа владата донесе одредени интервентни мерки како на самиот земјоделец да му помогнеме. Коронавирусот многу работи ќе промени во нашиот живот, а секако ќе има влијание и на промената на реорганизацијата во самото земјоделство, односно фокусот и днината, а тоа ќе биде и стратегијата, дека ние мора да се предодредиме на неколку производи по кои ќе бидеме препознатливи, бидејќи нашиот мал пазар не ни дава можност да имаме едно конкурентно, шаренолико и поголемо производство од повеќе артикли, да кажеме, туку едностано фокусот мора да го дадеме, зборувам сега тоа конкретно за земјоделството, во примарното производство, и од тој аспект ќе мора земјоделците многу повеќе здружувања, многу повеќе преку задруги, преку самите нивни здруженија, а и секако и фирмите ќе мора да настапуваат заеднички. Во овој период само еден податок да го споделам, а тоа е дека ако споредиме за извозот и увозот минатата година во овој период до 29 април, имаме извезено некаде 16 милиони евра помалку. Тоа значи дека минатата година ми излезе 176 милиони евра, ова година имаме извезено 160 милиони евра. Увозот на храна, исто така имаме и тука намалување за некаде 15-16 милиони евра се. Бројките се слични, значи таа разлика од 100 милиони евра е некаде запазена. Се надевам дека во иднина, односно во останатиот период, ќе се справиме со прво председнели обезбедување на домашното производство, на храната. Затоа и многу е битно граѓаните да пазаруват и да купуваат на домашно производство. Се со цел ова разлика, дефицитот што го имаме ние, биде што е можно намален, бидејќи тоа е целта на секоја влада, на секоја држава да се стреми да биде независна од увоз. Значи, короната покрај сите лоши работи и зла може и на добро да испадне, барем за земјоделието. Ја очекувам дека токму како еден сектор ќе се избориме, односно ќе го мотивираме, сега имаме и некои нови идеи и размислувања, како и целото земјоделско земјиште кое што е и државно, за да го ставиме во функција со многу поедноставни услови, со поедноставни критериуми, се со цел да не стои необработено според наши проценки, значи 30 до 40 000 хектари расфрлано ни целата држава, се уште не е издадено. Стадион Контакт
032 397 707 i 397 727. Viber i WhatsApp 072 60 7777. Kanal 77.mk. _ Facebook. Kanal 77.mk. _ YouTube. Уште 15 минути до крајот. Продолжуваме со емисијата Стадион заедно со Парадокс. Здравко Савески, професорот, би требало да го имаме на линија. Професоре, дали се слушаме? Добар ден до вашите гледачи и до вас и чести 1 мај. Нека е со сеќа 1 мај за приватизацијата прво, пред да влеземе во промајската тема. Превземање на фирми, работниците останаа со кратки ракави, на крајот на денот фирмите во кои сите беа порано собственици, ги преземаа нивните директори и раководители, или беа расцепкани, распарчени, раскршмени во багатела. Вашиот став околу тоа постојано се зборува за некоја ревизија, ми тоа очигледно дека таква ревизија никој и да е можна, никој не ја сака. Да, но Македонија, како и сите бивши социјалистички земји, доживеа криминална приватизација, верувајќи дека е можно нешто како некриминална приватизација. Приватизацијата по дефиниција, процесот на приватизација значи одземање и од старт значи дека тоа ќе се врши на штета на оние што се слаби. Значи праведна приватизација, да... праведна приватизација тоа е оксиморон, не постои такво нешто. Дури кога се е извршено по правни норми, тука има нешто што се вика ограбување. Можат да те ограбат и по закон, и по сите правила, но ти ќе бидеш ограбен. Например, ако денес се случува, се спроведува некој акт на извршување, сето тоа може да биде сосема по закон, но сето тоа ќе биде ограбување повторно. И она што во Македонија, и она што е важно од денешна гледна точка, се знае дека... Денес сите знаат дека приватизацијата беше криминална. Дали без разлика и во оној дел што беше правно основана и во оној дел што не беше правно основана. Но во моментот кога се вршеше приватизацијата, имаше поддршка и од страна на работниците на тој процес на приватизација, само за да се зачува работата. Значи, премногу лесно нашите работници паѓале на пропагандата и многу често поради тоа своје паѓање на пропагандата останувале со кратки ракави. Значи, и треба, таа лекција за жал не е научена и секогаш одново и одново успеваме како работничка класа да паѓаме на некои убави ветувања дека откако ќе се спроведи некој процес, као, например, приватизацијата во 90-тите, ќе ни биде подобро. Таа живење во надежта денес ни се случува со верувањето дека кога ќе се зачлени Македонија во Европската Унија, одеднаш ќе ни тргне на подобро. Иако ние можеме во врска со ова да видиме од нашите соседи Бугарија, дека за жал, иако се 10 години членки на Европската Унија, за жал не се имат помрднато од мест. Савски, дара голтаат, барем да им се исплатеше тоа голта и на работниците, остана и без работни места, и малку фирми што се приватизираа се успешни. Најчесто, еве, како примерот со АД Джумајлија, пропагиат, се раскршмуваат, имотот се продава пошто зашто што би се рекло, а работниците остануваат со кратки ракави, како што и вие рековте. Ајде за работничката борба. Оваа година короната секако нели ги спречи правомајските протести и маршеви, но и претходните години синдикатите, работничките движења, работниците и иницијативите беа тивки, особено во Македонија. Зошто е тоа така, Сајски? Се плашат или уште е на сила таа кара инерција, да ја наречам, од социјализмот, кога на 1 мај не се протестираше, туку се славеше победата на трудот и владењето на работникот и управувањето? Да, синдикатите и Сдруженијата за заштита на работничките права на 1 мај протестирале. Мислам, секоја година имало протести, освен оваа година.
Проблемот бил што работниците не излегувале на протести, туку сметале дека е по-правилно да го искористат тој ден за да одат на Скара. Како да нема друг ден за одење на Скара, да тоа мора да биде баш на 1 мај. Тој однос на подценување на важноста на сопствените работнички права од страна на работниците е нешто што после си го се плаќа цехот откако ќе се изеди Скарата на 1 мај. И тука треба конечно да се извлечат тие лекции, дека, а најважната, најголемата лекција е дека ако чекаш некој друг да ти ги, да ти ги подобри правата и да ти ги зачува правата, тоа никогаш нема да го дочекаш. А работниците кај нас секогаш од друг чекаат да се избори за нивните права. Од државата, од политичките партии, од синдикатите. А не се прашуваат каде е нивната собствена улога во борбата за нивните собствени работнички права. И оно што јас се плашам во дадената ситуација со економската криза која ќе биде предизвикана од од кризата со коронавирусот, е дека така ќе биде голема економската криза, што претходниот менталитет кој владееше во Македонија, на прифаќање на, прифатлив живот, едноставно на крпење на животот, како се тера, така се тера, некако се крпи животот. Ако без да се поведи борба за сосените права, ако тој менталитет и понатаму трае, тогаш јас мислам дека народски кажано така ќе се јади стапот, што во овој момент не се сваќа дека е можно. Така што овој момент не е момент на летаргија и момент кога се има размислување дека ништо не може да се промени. Ако работниците не ја сватат лекцијата дека мора да се да почнат да се организираат и да се спротивстават, повторно ќе бидат оние што ќе го излечат подебелиот крај. Професоре, само што едно прашање, го прашав и професор Шукаров, може ли се обратни процеси сега, некои тектонски преместувања, поместувања во од социоекономски аспект? Обратни процеси, зборуваме за приватизација, сега да има национализација, например, со здравството веќе се случува тоа со некои болници. Ове прашувам за што што покажуваат некои длабински анализи за влијанието на коронавирусот, на пандемијата, баш на тој аспект на социјалната правда, социјалната равноправност и борбата на работниците, на синдикатите. Можна ли е некоја социјална револуција, нов социјоекономски поредок, по-праведна и по-равноправна распределба на богатството? Или пак богатите ќе бидат по-богати после кризата, сиромашните по-сиромашни, како што е вообичаено? Тоа дека богатите ќе бидат по-богати, а сиромашните по-сиромашни, не е никаков природен закон, туку е резултат на свесно спроведени политики, а тие политики се спроведуваат бидејќи партиите им служат на капиталот, а не на работниците. Ако не тргнеме напред во оваа ситуација, тогаш нема да тапкаме во месо, туку ќе се вратиме многу поназад. И ова е многу важна лекција која треба да се научи. Ако мислиме дека ќе биде исто како што беше на 10 март, тоа тешко. Имаме секогаш кризата и ново делење на картите. Ако работниците не се потрудат да се ги зачуваат своите права, тогаш ќе стане уште полошо од ова што беше сега. Например, кризата од 2008 година Македонија не ја погоди сериозно, иако ова криза многу ќе ја погоди, бидејќи Македонија е поинтегрирана со глобалната економија денес отколку во 2008. Е сега, во 2008 година во западните земји, бидејќи не беше искористена шансата, дојде до дополнително осиромашување на работничката класа. Така што изборот не е да се вратиме на старото, колку и да било очајно лошо на 10 март. Тоа е невозможно. Или ќе се оди напред, или ќе се оди доста назад.
Професоре, и ова селекции кои треба многу добро да се обмислат и размислат што ќе се прави понатаму. Професоре, ви благодарам за разговорот. Уште еднаш среќен, честит 1. мај. Имаме слушател, добар ден. Добар ден. Поздрав од Битола. Како не учи опора на столе, се сеќаваш дека 1. мај е денот на работникот, на работниот народ. Односно дека на тој ден се обележва она дека приватниците, газдите, капиталистите со памбук му е цитаат крста на работникот. Се сеќаваш, така не учи? Да. Така беше. Ево, денес пак истото се повторува и ние само домите да му вратиме на работникот негоите права. Никој пат нема да му вратиме, затоа што поготово на работникот на овој народ. Меѓутоа не знам како не ви е мака да враќате овие теми. Ова е сушност темата, мајката на сите проблеми и сите неправди што се случува на овој македонски народ. Јас и по повод на ова тема почнувам да се јавувам пред едно 23-24 години. И мислам дека никој пат нема да излеземе од ова тема, затоа што не сакат да излеземе од ова тема. Тоа беше направено до толку софистицирано да црниот капитал еден ден стани бел капитал. Капитал што наеднаш се излеја из нашиот економски простор, па предузвика промени и во здравствениот, во пензискиот фонд. Се направија преку ноќ богаташи, кои сега ние наеднаш демек ќе ги осудиме, ќе ги направиме, ќе му вратиме парите на работниците. Никој пат нема да му вратите, затоа што ова е предвидено да еден двајца ги фатат и да видат пример како другите, ево гледате, ние ги судим и ги правиме. Да, во тој контекст, само за крај, да ми кажете, ке промени нешто ова со короната, со пандемијата, во тие економски ништо. Рамки, прераспределба на богатството? Ама богатство. Ништо, колку промена таа во 2008? Ако не, јас можам да зборам пристрасно, меѓутоа има, Груевски имаше еден многу тежок период со таа светска економска криза 2008, па после имаше европска економска криза, која што ние на некој не, да речам, безволен начин не повинеме дорека во Србија коси си корнеа со тие работи. Нема да промени ништо, како да стари, он е тепан и отепан и така ќе си тера цела ова работа кај нас. Не може ти сега да најдеш закон со кој што ќе му иземиш парите на овие што на некој начин, на црн начин, на лош начин се стекнеа со овие пари. Ние во тишина променавме и име и устав и сите тие работи. Ама сега ќе сме излезле на улици и ќе сме ги барале работничките права. Значи, да заклучам, шансите да се промени нешто е исто како ништо. Шансите да се нула. Врати името... Нула. Само ќе си се надеваме дека нешто може да биде година за година, ај со здравје тоа ќе биде. Јас го знам примерно кај нас ние воќим, гледавме како Битола Текс моја пропаѓаше и нешто беше убедувањето тогашно. Дека, абе, нема грешка, ќе направи друга фабрика државата. До толку беше најверојатно. Добро, мораме да завршуваме. Од Битола Текс, што остане денеска? Ништо, сега Битола Текс е раскрчмена, е распродадена на многу луѓе што ќе ги зеде објектите тие. Добро, ма дали работи тоа што е распродадено? Не. Него ги зеде објектите и сега таму има разни стовариште, разни приватници отвори со своји фирми, ништо. Јас сум еден од тие што изгореа со по 32-3 плати неплатени, со 4 години неплатени придонеси и тоа така ќе се тера. Затоа со овие црни дупки сега во пензискиот, во здравствениот фонд, затоа што се направи еден огромен амбар од проблеми. Тука се сите тие проблеми. И што е најинтересно, никој од нас не излезе на улица. Никој. Тоа го вели и Славески. Благодарам за јувањето. Мораме да завршуваме. Весне, за крај, некоја реченица, некој коментар. Прво реклами, па се враќаме со коментар. А, имам реклами, ајде реклами. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето омилено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе.
mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Весна. Да, 3 минути до 12 часот, со само кратко да погледнам што пишуваат слушателите во меѓувреме. Едно вакво размислување кога земјоделски комбинат е во стечај, посебно кога станува збор за комбинатот калибар на Џумајлија, кој е втор по големина. Министерот за земјоделство мора да го има месечниот извештај на стечајниот управник секој месец на маса. Стечајната постапка е колективна постапка, посебно кога станува збор за искористеността на земјоделското земјиште, кое е јавно добро и им припаѓа на сите граѓани, вели наш слушател. Значи, Даневски сега е кафекувар, го печали за наетот. Чувствувам дека ќе отвори интернет кафе. Со среќа. Се додека не се реновира судството, ќе има криминалци кои ќе бидат секогаш невини. Значи, криминалното цвета над, кој над нас. Ќе се реновираат зградите на судството. Има ли логика да има друго судство кога ВМРО и СДСМ се менуваат на власт? Кој ќе го реновира судството, одговара друг слушател на овој коментар. Друг прашува дали синовите на Бонева се уште се способни исто во времето кога мајка им беше пратеничка и изненадија со два купени стана во Скопје. Од Facebook коментар, срамота за било која влада при олку необработено земјиште слободно во целата држава да увезуваме пченица. Понатаму, земјоделското земјиште е прогласено за општо добро, но кога е тоа во собственост на државата, тогаш земјоделското земјиште е само општо добро, туку е и јавно добро, но така не стои во законот за земјоделско земјиште, само тогаш може да се подигне одговорноста на луѓето кои одлучуваат за него. И уште два коментари, дајте подсетете на што поволности бараше Даневски во парламентот и еден Facebook коментар. Столе, благодарение на короната ве гледам во живо, инаку ваш редовен слушател, среќен празник до вас и вашите љубители на канал 77 во стадион. Тоа се коментарите, има уште неколку други претходно што ни стигна, но мислам дека е доволно со оглед на времето. Една убава вест само за крај. Се надам дека ќе резултира со вакцина. Тимот на Штипјанецот Панче Неумов, значи научник млад, работи на развивање на вакцина против коронавирусот во Обединетите Арабски Емирати. Сите или најголем дел од капацитетите на лабораториите каде што е ангажиран Наумов се фокусирани на што побрзо изнаоѓање на лек, на вакцина за ова зло. Останете со добро, уште еднаш среќен првимај. Пријатно и до слушање до наредната сабота. Само уште да подсетиме дека ова што сега го следа, нашите слушатели можат и понатаму да го гледаат во било кое време на YouTube, на каналот на канал 77, стадион. Понатаму ќе има репризи на радио, има социјални на социјалните мрежи, можете да го следите ова што сега го имитувавме, како и на подкаст, но не има и на телевизија, веќе од денеска попладне оваа емисија има на телевизија Ирис. ТВ Емод Охрид, КТВ Кавадарци, ТВ Здравкин, ТВ Плюс Куманово и ТВ Нова Гевгелија. Пријатен ден, убав помин и се надевам следната сабота со нова интересна тема. Стадион. Емисија за вашата вистина.